Изборна кампања пристапна за лица со попреченост. Учество на лицата со попреченост во изборниот и политичкиот процес. Дали знаете дека 15% од населението во Северна Македонија живее со некој тип на попреченост? Знаете ли колкав е тој број на потенцијални гласачи? Дали вашите партиски штабови се достапни за гласач кој користи инвалидска количка, гласачи кои имаат оштетен вид или гласачите кои имаат оштетен слух? Дали вашите говори и дебати во предизборната кампања вклучуваат толкување на знаковен јазик за да можат да ги разберат луѓето кои имаат оштетен слух? Дали веб страниците на вашата политичка партија и профилите на социјалните медиуми се достапни за гласачи со попреченост? Дали вашите изборни материјали се изработени во пристапни формати, кои се лесни за читање за гласачите со ограничена писменост или интелектуална попреченост? Размислете како вашата изборна кампања да стане достапна за гласачи со различен вид на попреченост. Кога организирате митинг, трибина или пак друг настан, многу е важно да обезбедите простор или сала која што е физички пристапна за сите гласачи. Пристапен простор значи дека има посебен паркинг за лица со попреченост во непосредна близина на местото на настанот. Рампа на влезот со ширина од минимум 91,44 сантиметри, со минимален наклон од 1 спрема 12. Вратите мора да имаат отвор од минимум 91 сантиметар. Во случај канцеларијата да се наоѓа на горните катови, треба да биде достапен лифт. Исто така потребно е да се отстранат сите предмети што можат да го попречат движењето на некое лице во инвалидска количка или лице со оштетен вид, како што се мебел, полици и саксии за цвеќе. Интернет страницата и сите изборни материјали треба да бидат достапни за лицата со попреченост според стандарди за пристапност. Материјалите треба да бидат достапни во повеќе формати. Сите фотографии треба да имаат наслови, а видеата треба да имаат транскрипт, аудиоверзија или толкување на знаковен јазик. Секоја политичка партија на изборни митинзи, ТВ дебати, трибини, конвенции и други политички настани треба да има толкувач на знаковен јазик. Политичките партии треба да ги земат во предвид правата и можностите на лицата со попреченост, кога ги развиваат изборните програми. Важно е да се подигне свеста со примена на добрите практики кои обезбедуваат кампањата да биде инклузивна за лицата со попреченост. Вклучете ги лицата со попреченост како членови на партија и на кандидатските листи. Лицата со попреченост имаат право да гласаат независно и самостојно, но и значајно да учествуваат во јавниот живот на еднаква основа како и сите други граѓани.